Холандија воздржана околу евентуален датум за почеток на преговорите за членство на Македонија во Европската Унија. Во дипломатски одговор на новинарско прашање, холандскиот амбасадор се повика на потребата од анализа на извештајот за напредокот на Македонија, кој треба да го објави Европската комисија. You know, I wish I could tell you, but I cannot tell you, as you know very well, there are European Parliament elections which take place in these days. Actually, today the European Parliament elections are in my country. The Netherlands, we are still waiting for the European Commission progress report, and after that it's very much to the Dutch Parliament to take a decision on this, as it is for all the member states of the European Union a very important decision to take in the European Council. Ова амбасадорот Плом го истакна при денешната посета на Делчево. We had a lively discussion that ranged from all subjects from the European Union to North Macedonia, to the bilateral cooperation with the Netherlands, with the state of the rule of law, to LGBTI rights, to legal reforms, all kinds of issues we discussed with the very bright and great students of Delčevo. Делчевскиот градоначалник Горан Трајковски пак ја истакна важноста од поддршката на Европската Унија, изразена преку предпристапните фондови. За значењето на поддршката која што ја дава Европската Унија преку сите фондови, преку сите инструменти кои што, на кои што аплицираме и на делот кој што имаме реализирано. И секако, значи, за морам да ги искажам изборовите на амбасадорот за интелигенцијата која што постои во нашиот град, што ја согледал во нашиот училишен центар Методи Митевски Брицо, кои што можат да бидат носители на сите предизвици, реформи во нашиот систем. Посетата на амбасадорот Пломп на Делчево беше дел од кампањата Европската Унија за тебе.